Автопатот Демирка Пиас Муквица е пуштен во употреба. Символично, државниот политички врв заедно со представниците на Европската Унија влегува во комбиња да направат Сефтен. Први го пробаа автопатот кој се градеше повеќе од 6 години. За него се потрошија безмалку 230 милиони евра. Премиерот Заев истакна дека наследиле многу проблеми и пропусти во изградбата на овој автопат. Оваа делница од автопатот Пријателство во себе ја има вградено и приказната, искрената приказна за поддршка и соработка помеѓу Република Македонија и Европската Унија. Една од најјасните заложби на оваа влада е издигнувањето на Македонија како конструктивна точка која поврзува и сплотува во заедништво. Оттаму овој автопат е можеби една од најјаките символики за тоа. Министерот за транспорт и врски напомена дека станува збор за делница која е градена на тешко достапен локалитет, а тунелите се најдолги во земјава во должина од 1,2 километри. Граѓаните на Република Македонија добија модерен автопат граден по сите стандарди. Не сакаме да се навраќаме на ситуации што ги наследивме од претходната влада во однос на изградбата, бидејќи тоа што за нив беше невозможно, ние само за неколку месеци успеавме да го надминеме и да овозможиме овој автопат да биде пуштен во употреба. Во слоп на автопатот е и контролна соба која ќе го следи движењето во тунелите, каде има околу 80 камери. На трасата камерите се уште не се поставени или оние кои ги има не се во функција. Автопатската делница Демиркапија-Смоквица се протега по Демиркаписката клисура. Составен дел на неа се и уште 6 моста, има и 2 тунели. Според надлежните, со финиширање на овој автопат завршен е и коридорот 10 во цела Европа. Кристијан Денилсон, кој е втор човек належен за проширување во Европската Унија, со најоптимистички говор се обрати пред присутните, вели по овој пат ке возат граѓаните на земите членки, но и жителите на идните членови на Европското семејство. Ние очекуваме ова нова автопатна делница да го поттикне економскиот раст во самата земја, па и во регионот. Исто така ќе овозможи поголем транспорт, како и можности за развивање на бизнес. Автопатот според првичниот план за финиширање досни 6 месеци, за што беше потпишан и анекс договор. Инаку за овој автопат се е отвори истрага по информациите кај главниот изведувач, грчката фирма Актор, изнесува милионски суми кеш пари во торби од една од комерцијалните банки во Неготино.